Врати демократијата во Македонија, бара членовите на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и на НСДП од Тетово, кои синоќа излегува на мирен протест. Го блокира централниот градски булевар Маршал Тито. Значи, со овој мирен протест протестираме против владата на Никола Груевски, на ненародната власт, бидејќи ја скрши демократијата и уставниот поредок кој што беше во Република Македонија. И ќе протестираме се до оној момент додека се врати демократијата во Република Македонија и додека се подигне нивото на демократијата како што личи на една европска Македонија и како што личи за една држава во нашиот регион. Морам да со жалење да кажам дека вчера беше убиена демократијата и законот во Македонија. Не можеме да се помириме со фактот дека најстариот наш член и поранешен председател на собранието беше брутално излечкан и истерган. Значи, протестираме против насилството во Македонија. Ве молам да се стабилизира државата, да се сплотиме и на законски начин на една маса да ги средиме овие работи. Протести вчера во исто време се организираа во повеќе градови во земјава. Како што велат, ќе продолжат секоја вечер со получасовно блокирање на главните градски сообраќајници.